Намалувањето на ДДВ-то беше можност да се стави крај на високите цени, но власта застана против граѓаните и ги одби законите, изнесоа денеска на прес од Социјалдемократскиот сојуз. Од ВМРО-ДПМНЕ вратија. Продолжува хипокризијата на социјалдемократите. Тие пред 7 години граѓаните ги доведоа до питачки стап. Денес во Собранието на Република Северна Македонија сведочевме на уште еден чин на оттуѓеност на владеачкото мнозинство од реалноста во која живеат граѓаните. Наместо да донесат одлука што директно ќе го олесни товарот врз семејните буџети, пратениците од владеачката коалиција одбија да ги поддржат измените и дополнувањето на Законот за данок на додадена вредност, со кој предложивме намалување на ДДВ за електричната енергија од 18% на 5% и укинување на ДДВ-то за основните прехранбени производи. Продолжува хипокризијата на СДСМ. После 7 години власт, денес од позиција на опозиција, тие предлагаат мерки за заштита на стандардот на граѓаните, на истите оние граѓани кои во изминатите 7 години ги доведоа до просјачки стап. Предлагаат мерка за намалување на ДДВ на храната и на струјата. Економските генијалци од СДСМ, додека беа на власт, спротивно од сега ги зголемија стапките на ДДВ на стотици артикли во време на двоцифрена инфлација и намалено производство на земјоделски производи.